Почитувани, добар ден и добро ни дојдовте во програмата Радио што се гледа. Денеска, еве, започнуваме со разговорите кои што верувам дека ќе го предизвикаат вашето внимание, а станува збор за две активности, два настана или за нешто што доправа ќе се случува. Едниот настан ќе биде во петок по повод Водеци, а другиот настан во текот на оваа година. А главниот играч за овие два настани е Дарко Недановски, наш драг пријател, спелеолог, алпинист, авантурист, и со него ќе поразговараме најпрво за филмот «Еден метар», кој што треба да се снима во текот на оваа година, што тој документарен филм значи, и секако ќе проговориме и за настанот кој што, еве, четврта година поред ќе се одигра, ќе се случи на Плетварското езеро по повод осветувањето на водите, односно по повод големиот христијански празник Водици. Добро ни дојде. Добро ви најдов, благодарам на поканата и секако поздрав до сите слушатели и гледали на гледачи на вашето радио. Оно што најмногу ме радува е што си дојде дома, што си во Македонија, и верувам дека на вистина ќе останеш и тука, затоа што во тебе секогаш има некои идеи и размислувања кои што, еве, младите луѓе ги движат напред. И оно што најпрво би сакала да поразговараме е идејата да се направат два рекорди во еден ден и сето тоа да биде документирано. Или да проговориме за документарниот филм «Еден метар». Како дојде до идејата, зошто, како се одвиваат подготовките, со кои тимова ќе се снима и на каков начин сето тоа ќе биде светло на денот. Така, да. По, нели, последната експедиција на која што учествував, нели, тоа беше Скралјево Брезно, на Калин планина, каде што поставив по трет пат државниот рекорд, каде што слеговме на минус 1200 метри и 6,5 дена ли останавме внатре, скоро 154 часа под земја. Откако се вративме, се запознавме со Бабот Медија, тие се ни дечки кои што снимаат документарци, филмови и општо се активисти во планина и ги сакаат сите аутдорс активности. Се запознавме, разговаравме и дојдовме до заклучок дека треба да снимиме некаков филм кој што се нема случајно кај нас тука во Македонија, кој што ќе биде за прв пат и каде што ќе опфатиме две дисциплини. Филмот «Еден метар», документарниот филм «Еден метар» е со идеја да во еден ден да поставиме два рекорди, каде што јас ќе слезам во една пештера, прво, нели, најпрво со спелешка опрема, слегуваме вертикално, потоа продолжуваме со нуркање, спелео нуркање, каде што треба да слезам плюс 1 метро, поточно минус 1 метро од длабочината на таа пештера со нуркање. И потоа се продолжува кон карпата, каде што треба да се искачи нова насока од отприлика 100 метри со плюс 1 метро нова насока. Значи во еден ден треба да се спуштиме минус 1 метро, поточно плюс, и да искачиме плюс 1 метро на карпа. Тоа значи два рекорда во еден ден, односно во 24 часа. Да, да. Тоа значи два рекорди во еден ден и секако со Господ напред тоа да биде успешно да го завршиме во еден ден, како што се припремаме и тренираме. Тоа вака многу едноставно и лесно изгледа, барем слушајците, бидејќи така ти објаснуваш како да не е тоа ништо, но верувам дека треба многу подготовки заради тоа што тие се два различни рекорда за кои што треба различна подготовка. Но во исто време секако треба и тимот кој што ќе работи со тебе да се подготвува за тоа што треба да биде и снимано, документирано. На каков начин тоа го правите? Така да, па ние веќе започнавме со подготовките, веќе околу, може би да кажам, дека 6-7 месеци активно вежбаме и тимски и поединечно. Покрај, како што кажавте, дека нели јас треба да се подготвувам, треба и тимот кој што ќе документира и снима, затоа што станува збор, нели, за малце многу поекстремни услови. Слегуваме под земја, слегуваме под вода и се качуваме на, нели, на остри карпи. Вежбаме заедно, ги вежбаме заедно техниките на единечно јаже, како се користи опремата, на кои делови, че, нели, ќе има поставено точки, каде што фиксни точки за снимање, на кои делови ќе треба, нели, да се преместуваат снимателите, каде ќе одмараме, нели, во сето тоа, пошто не можеме без одмор, иако сме и долу под земја и на карпа, треба да имаме простор каде што ќе треба да вдишиме и да одмориме за момент. На која локација ќе се снима, ќе се снимаат рекордите? На иста локација или пак се две различни локации?
Снимањето во првата на прва на првата точка е во Крштална пештера, тоа се наоѓа на Матка. А втората точка се уште не е определена, зависно од временските услови како ќе биде тога тој период. Ќе биде или на Матка или тука кај нас на Прилепските стогови во близина на селото Прилепец. Значи, останува уште да тие подготовки да привршат, но исто така и да се одбере и временскиот период, бидејќи не може да се тоа во зима да се работи, предпоставувам, или во пролет или во есен. Да, условите сега моментално се стварно поекстремни, ниските температури и силните ветришта ни доведуваат до застој на сето таа работа и секако го зголемуваат ризикот уште повеќе, но секако ние иако влегуваме во ризик, но тоа е нели пресметен ризик и се надеваме дека така ќе продолжи, затоа што вежбаме кон се стремиме кон целта која што ја имаме замислено, а тоа е нели да поставиме два рекорди. Тие рекорди, верувам дека се лични твои рекорди кои што ќе ги рушиш, бидејќи и лични, но и исто така и македонски, така, и државни. Да, да, и државни. Тие се и лични, и државни, затоа што до сега се нема случајно во еден ден да се постават два рекорди од вакви дисциплини. Според она што како сценарио го имате во однос на документарниот филм, како би изгледал тој филм, во смисла на тоа секако треба да има и некоја приказна, да речам. На каков начин сето тоа ќе се одвива според Бабот продукција, како што рече, ќе има ли нешто, освен адреналин, сите ние што ќе го гледаме, дали ќе има присуство и на други лица, освен тебе? Така, да, ќе има, сакако дека ќе имаат присуство на луѓето кои што се во мојот тим, на оние кои што ќе ми помагаат за транспортот на опремата. Најмногу тоа е потребно во пештерата, затоа што за да слеземе долу, иако еден човек треба да нурка, потребни се тројца или четворица кои што треба да ја транспортираат таа опрема. Затоа што таа опрема во килограми е повеќе од 50 килограми. И мораме да се направат нели системи за транспорт и долу да се подготвиме, па потоа да се започне со тоа. Сите вежбаме тимски, како што кажав, и секако целта е да се презентираат убавините што ги поседуваме тука кај нас во нашата држава, да ги мотивираме младите, секако, и да им прикажеме со што се ние располагаме и каков капацитет имаме тука кај нас во Македонија. Одлично, браво. Да. Она што би сакала да те запрашам поврзано со овој документарен филм е дали добивте некаква поддршка од државата, од некоја општина или од некоја компанија, бидејќи сепак треба финансиски средства за сето тоа да се заврши, подготовки се во прашање и така натаму, монтажа на филм. Да, од Агенцијата за млади и спорт добивме максимална поддршка за сите репроматериали, материално-технички средства, се што ни е потребно. Да го завршиме овој документарец. Предпоставувам дека со тој документарец ќе се оди и на одредени фестивали и ќе се учествува. Да. Бидејќи ќе биде единствено така. Точно, точно така. Дечките кои што се од Бабот Медија се стварно мотивирани, супер дечки, многу се амбициозни. Јас верувам дека ќе состават нешто што стварно ќе задолго ќе се зборува и ќе биде пример за како да продолжуваат нели младите тука кај нас. Затоа што е навистина интересен и самиот концепт како им е смислен, како треба да се одвиваме нели од самата подготовка, транспортот, па нели преку Матка, преку езерото со чамци, па потоа целата таа опрема, сите боци ги искачуваме нагоре кон планината, па слегуваме нели долу под земја, па продолжуваме да нуркаме. Сето тоа е навистина прекрасно сценарио кое што ете и јас едва и чекам да го завршиме и да се сними да го гледаме. Јас ќе речам со среќа. И се она што имате планирано да се оствари, јас верувам дека тоа ќе се оствари, верувам дека ќе биде многу убаво да се гледа и да се научи, бидејќи, како што и сам рече, многу ми не си ги знаеме ни убавините на Македонија. Она што би сакала како втора тема да поразговараме е на Плетварско езеро, мало езерце во околината на Прилеп, четврта година поред. Ти беше тој кој што започна како ентузијаст и влюбеник на, еве да речеме, екстремни спортови, дружби, младински дружби и така натаму, одбележување на големиот празник, христијански празник Водици во Плетварското езеро, но на еден поинаков начин, осветување на водите, но не со
спуштање на крстот или фрлање на крстот, туку само со влегување во водата, чекорење во водата и една така дружба, младинска дружба. Годинава рековме по четврт пат. Каков е интересот? Така, оваа година е по четврт пат. Традиционално започнавме, нели, од спортски спортисти другари се собравме, но од година на година се повеќе се зголемува интересот. Оваа година навистина имаме досега е нормално, како четврта година и најголем интерес, се вклучуваат и луѓе од другите градови, Питола, Скопје конкретно, има доста заинтересираност кои што сакаат да дојдат и да присуствуваат во да бидат дел од овој настан. Настанот ќе започнува со почеток во 11 часот. Исто како што кажавте дека не е нели со фрлање како од преварувачки дух, туку посебно секој еден поеден влегуваме во водите, поточно во формата на крстот. Секој сам по сам влегува. И секако со благослов да го примиме Светиот Дух и за здравје, за среќа, за љубов, мир да има, да се почувствува тој традиционален начин кој што стар традиционален начин кој што ете така можеби изминатите години некако исчезнал, но сепак е некаде присутен. Така. Рековме Плетварско езеро, зошто баш таму? Зошто не е Вештачкото одбрано езеро? Бидејќи тоа е поголемо. И оно што би сакала да те запрашам, рече дека е традиционален, каде на други места се прави и се практикува се уште овој обичај? И навистина се одвојува од сите останати, бидејќи рековме, обично во езерата и во реките, крстот се фрла, а ова е многу поинако. Така, го одбрав Плетварско езеро затоа што е на веќе 900 и нешто надморска висина. И секако првите две години беше комплетно цело заледено, замрзнато и моравме нели да окршиме мразот. Сега моментално е замрзнато, но се надеваме дека ниските температури ќе останат и до петок, па да исто да влегуваме во мраз. Но минатата година нели не беше, па направивме форма на крст, на дрвен крст, кој што исто е во форма како што е замрзнатото езеро и нели така влегувавме еден по еден сите. Оваа година имаме исто и кумови, Игор Димовски папе и Оливер Димовски, кој што повторпат нели оваа година, втора година ние да имаме кумови и таа традиција ќе продолжува, веќе се и пријавени некои кумови за 2025 година. И луѓето стварно го препознаваат нешто. Кај нас за Македонија само единствено кај нас на овој начин се одбележува Богоявление Христово, нели, големиот празник Водици. Сега кој има и во другите држави, но не значи дека ние треба да бидеме единствени. Ја мислам дека треба тука и останатите нели градови да го прошират нели овој начин, затоа што не е како што би сме се фрлале, нели како што кажуваме како кој деца, туку баш на еден подруг начин се чувствуваме кон верата и кон тој голем ден за сите нас православните христијани. Воедно рековме има домаќини, но исто така имате обезбедено за да можат луѓето после тоа да се дружат, има греано вино, пијалаци, може би и храна. Не, храна не е обезбедено ова година, обезбедено е само нели топол пијалок, каде што после тоа сите присутни ќе можат нели да се дружиме, да разговараме, да заменуваме искуства и што можеме да допридонесеме повеќе за од година на година да биде се подобар и поголем овој настан и што повеќе верници да ни се приклучуваат и од сите градови. Дарко, ти благодарам за разговорот. Се надевам дека и двете активности ќе поминат онака како што имаш планирано, онака како што имате планирано со тимот, бидејќи ти секогаш работиш со екипа. И ти посакувам се најдобро за сите планови и замисли кои што ги имаш за оваа година. Верувам дека ги имаш многу заради тоа што твојот авантуристички дух не те остава мирен. Така, така ви благодарам уште еднаш на вашата покана и поздрав до сите гледачи и слушатели на вашето радио. Благодарам.